Управниот суд го поништи изборот на Васил Бубев за директор на Струмичкиот центар за култура откако двете кандидатки кои беа одбиени на конкурсот, Јасмина Пијанманова и Оливера Аризанова Монсбарт, поднесува тужба против Министерството за култура. Судот смета дека при изборот била повредена постапката бидејќи комисијата за селекција на кандидатите направила фаворизација на кандидатот што е избран за директор, барајќи од него да ги комплетира документите, но не и од двете кандидатки од кои исто така фалеле одредени документи и потврди по распишаниот оглас. Судот смета дека тужениот орган ги повредил правилата и постапката и истата ја спровел незаконито, односно под нееднакви услови за сите кандидати, учесници во постапката за избор на директор на Националната установа Центар за култура Антон Панов Струмица. Од Министерството за култура Кусо соопштија дека ќе постапа согласно пресудата на Управниот суд. Министерството за култура, по донесената пресуда на Управниот суд за поништување на одлуката за избор на директор на Националната установа Центар за култура Антон Панов Струмица, ќе постапи во законски определениот рок и согласно насоките и упасвата наведени во самата пресуда. Одговорија од Министерството за култура, не конкретизирајќи кога ќе ја повторат постапката за избор на директор. Васил Бубев за директор беше избран при крајот на јануари годинава, од кога почна и протестите на актерите од Струмичкиот театар, кој работи во склоп на Центарот за култура Антон Панов во Струмица.